Здраво, здраво! Денеска, денешно видео, че има нормално, вежба в раце. Вежба в раце со Диме Димитриовски и тренирам со стариве вежбачи, хардкорни на шампион. Диме Димитриовски со брат му, се од основањето на шампионот. Уште, ко беше шампион, крши уредо. И брајчата се едни од топ 10 вежбачи во градо. Морам да признам, и секош ми е челенџ да вежбам со нив, нормално. Денеска, како што кажа, вежба в раце со Диме Димитриовски, направивме многу вежби, ги демолиравме рацете, ги уништивме. Значи, правиме трицепо и бицепо, ги скинавме сите можни влакна, и во едниот, и во другиот мускул. Растур систем. Тренинзиве што ги аплодирам на YouTube, може да ги пробате. Ние се забавуваме во Теретанава, и како што знаете, сакам да се снимам. В лето со Байко се снимам, а в зимо булкинг сезон и бодибилдинго ми е втор издувен вентил. И сите овие издувни вентили ме прават да бидам постречен, порадосен, попозитивен и сите ти работи. Значи, за да бидеш позитивен треба да правиш акција ти треба. И нормално че бидеш позитивен. Исто во видео че го проследам тренинго и че ве воведам во него, нормално ако го гледате цело видео. Наместо нека турска серија да гледате, гледајте го видеото, че научите нешто, не дека сум кизнај некој мадафака, кој шо кажав, и може нешто да купите тренинзиве, така? Значи, јас ги вежбам тренинзиве со Диме, со Дичо, со сите шо ги вежбам, нормално, и вежбам некои нивни вежби. Например, денеска со Диме извежбав трицепс, права прв пат во живото таа вежба извежбав. Извежбав пример со вициот, извежбав раце. И од него нешто купив, например, на подлактица. Подлактица никош во живото нема вежба, но научив некои си две вежби. Така, и тако далје. Со Дичо пробувам да го следам во сите негои тежини. Шо... И така натам. Значи, сакам да кажам, сите вежби што ги брам со сите вежбачи, ќе ги имплементирам во мојот тренинг и ќе знам дали ме гајджа или не. Нормално, сите вежби што се прават, нарочито за мали мускули, раце, трицепс, бицепс, рамо, треба да ги сетите. И нормално вежбата, ти си знаеш дали те гајджа или не. Ти си знаеш дали ти голи трицепс од, пример, сајлата со косо, сајлата со право, например, вака држење, тоа ти си знаеш. Значи, можеш само да купиш нешто од тренинзиве, нормално, и да си знаеш дали ќе ти кажа или не, дали ќе го примементираш. Почнуваме со видеото. Ова ти е како интро во видеото. Боби ја направи акција за оваа сцена. Мораше така да почне. Почувствуваме како на жук, буквално. Почнуваме првата вежба. Загревање за лактите. На Дим зава прва вежба секој што му е со косо. Ве. Јас ја правам малце поинаку, али вежбата мора да ја истигнеш комплетно додолу. И гледаш овдеќи прва серија, не, втора серија ме да поправо, ја правам памп. Серија на Димзава. Димзава ја прави одлично вежбата. Значи, стар вежбач, искусен. Време му е не е стар во години човеку, али има искуство огромно во Теретана. И ја вежба точно. Гледаш трицепсо, како го работи. Со прилично тежина, одеќе од име. Ќе да кинам сигурно 50 кило. Одиме наредна вежба. Значи, ова е првата. Ова е супер сет, ова како бориме мускулу. Трицепсо и бицепсо, али предприваме крајаме прилично тешко. Например, ќе видите последна серија што се случи. Одиме со
10, 15, 35 кг. Начинуваме со 35 кг. Значи, правим отчело трицепс и ја суперсетираме со широко за бицепс. Ајде, видиш? И одиме бицепс. Значи, овде ќе не броиме репови. Треба да видиш минимум 10 репа. Ако можеш 15, така? Суперсетираме. Значи, ова вежба ја суперсетираме. И овде ќе гори и трицепсо и бицепсо. Ова е чудо. Ми се чини дека со игла го те буци некој чистиш. Одиме. Значи, првата вежба. Тоест не, ова е втора серија и одиме, првата серија беше со 10 од страна, значи 25 кило. Ова е 35. Ајде ќе правам прилично голем број на репај. Нормално сакам да го трошам мускула, да го убијам, го уништам, да не остане ништо здраво во него. Одам овеки бавни репај, пам препај. Ја контролирам надолу тежината. Некош и побрзо, ако слегувам, пак ја контролирам тежината. Значи, негативата е многу битна при тренингот. И сега одиме бицепс. Оди ги се скрос изтрша. Правим мое 15 репа си направил со 30 кг. Сега одиме со 35 кг. Оди ги го договорувам бицепсо. Правим мое комплетна вежба ти за бицепс ова сега. И ој ти кондиционен тренинг, ој ги срце до 130, 140. Ој ги врајче обрата и... По фацата ми се гледа, знаеш? Фил да пап. Супер. Мислам дека да, втора серија ми беше ова. Одеки Малио, ова е многу добар, ова е младината и днината. Значи детето си зеде take away, издржа многу добар челин со склекој. А и може да направи, што знам, 80, преку 80 склека наједнаш. Значи спремен дути. Спремен момак. И одлично ги турна 35 кг. Вистински, одлично, одлично. Да ти не знае. Лак ти се гледаш му се. Фиксни. Многу добро се работи вежбата. Журката продолжува. Одлично. Се оди ке одиме со 45 кило. 45 кило, мислам. 20 од страна има. Шипче, ако нека е 5 кило. Прилично. 45 кило. Добар, добар тренинг со Димзава, одличен тренинг. Одличен тренинг, после одличен тренинг не може да не се чувствуваш одлично, нема шанси. Димзава сега пицепс, само мислам дека не го спомни пицепса, да. Сега ти бобио, ми е носи енергијата. Јак, јак тери. Може кажа, журката продолжува. Одлични тенактери. Седиме и бобио. Супер кулу джирано продава. Прекрасно е. Ако сената е супер одлична. Пронесе атмосферата нормално и ја мислам дека 6-7 репа од атмосферата плюс. Гледам се да ги че направам многу репа од чела. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, контролирам тежината, 6, направо го контролирам с просто 10, 1, 2, 3,
Замисли сега, после ова, значи правим моја 45 кг дури и после ова одиш на, на, на бицепс. Супер серија, топ. Како филинг е, вау. Фантазија. Како в пампу, страшна работа. Жимочи. Лудило трени. И нормално ако не изфлексираш после, да речи го, добар памп. Глупости. Живото од глупостта е добро. Това ми е най-интересна глупост. Подигуваме. А най- и най-корисна, нормално. Масивен три интересината, масивен. Масива, так. По теретаната, дори одиш, се исправаш, пример. Правиш вежби за, за да се исправиш. Одот и чути се мене. Ти правим, комплетно че се смени. И како карактер може да го, ако сакаш да се нормално. Ова ти е, јажето ти е, изолација вежба не ти треба овде лек. Значи со супер лесно одиш, човек да име со 15 кг, што е нормално. Ја контролираш течина, значи треба да слезиш скроз најдолу, да истегнеш, да задржиш. И пример тоа е ефикасен реп. Сега одиќи менувам позиција, пошто прилично се цедам. Одиќи менувам позиција. Гледаш како со контракција, полека, ќе полека влечи. Одеќи на дроп, се тоди, мислам дека втора серија му беше. Види кај го држи јажето, скроз најгоре, да истегни, скроз да се, да го уништи трицепса. И масиви му е на димзава трицепса. И мислам дека едно од по добрите страни ми да платиш после тренинга. Посади се и не може да ги крени шоцете. Чим не може да ги крени шоцете, имаш полика страшна, тоа е много добра. Може сме да си развалил и уништил разе. Трицепо и бицепо. Така, одим сега следна вежба, со едноръчни. Со едноръчни, че полека павна контракција и 10 на тек му да тежи като 20. Сега да кажа контракцијата, кажа да им за да точно знае. Полека, полека. Сега ќе го направи пам, пам, пам. Значи, прилично големи репо водиме. И со така средна тежина, да се че, така, ќе трени пам, трени пам, трени пам. Дојде дена. Мислам пам. Добро веќеш пам, после 45-ка завршиш на пчело. Думи да... Горни дел е одличен од него. Рамо изразито голема. Трицепи, трицепи, добар, добар. Добра фигура е, се мора се фигура. Одличен. Се знае кои сте вешмачите во градот. Емни сте, емни сте. Да, бе, да, поп, поп. Понесен нормално, понесен си од... Правим уавет при страшен памп, филингот ти е
не знам, незаменлив и афектна позиција, афектна состојба ти да е. Можеш, например, да е по пијанство да кажеш нешто. Любил го, будил. Любил го, еј. Фил да пам. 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 Топ секрет. Трени има факти на сана нога. Пам. Пам. Знаеш го вртам нагоре. Пам. И гори, пизеша, гори. Нека гори, кура не боли. Бабето. Добар сум јас. Не за годините, не го што би тоа. Сакам да кажам, луга фигура и сторен. Фак, мајкоци. Фак! Добар, добар, дим за... Ајде, сварно. Трицеп сум мој најјака страна. Не, горни дел ме одлича. Нема шо да... Ако в тренинг сме 20% пусто е тепло, тепло креатин, че се знае. И при ваков пам, ще знам 20% си по-напомпан. Ще го продължуваме с по-голема тежина, втора ръка ги дава. Ще завършиме сама тежина реално. Значи, дали правиме муваме, това ти е вижба, бицепс, контракция, че нямаш по-трябва от голема тежина. Можеш да си кридиш няколко на време, да завършиш основи. Ама да ги кажеш правилно, брат, това е момента. Аз и да се манкам, пример, защото го гайжам точно. Сега да кажам, хоча напреш, например, 15 репа и след после тук е 20, че се по-мангаш. Сега да работи се вземаш. Не има бенч, как и по-много ми е до тега, да се по-много. Нали се трудиш да видиш фиксирано, че телото ти биде фиксно и да работа само развито, само бицепс в случая. Лактите да бъде фиксни. Който е бързо там препа. Да, супер видео, супер. Супер тренинг, беше отличен. Сега наредно судим за градиче вежба. Бенч не имам правил надавна. Бенч е гледата градата, да. Фигурата моя, аз мислам нормално во моите очи, ми е най-во мојата фигура. И така треба нормално сите да човежба да си мислите. И си работиш на твоите цели нормално. Направим уште едно, а последна сутропче ја направи. Име, че ме напашираш, ја напаштам. Ајде! И смете дека трицепс, чим ти е голем, ти е по-голема рака, значи по-масни. Али ми е подолгонец и така по-чист ми е. И сега да кажам, јас преферирам како шо изгледам јас. И секогаш се трудам да го потршам мускул, ќе правим мојот, може за да растам. Сега да кажам да видам малце пулкер да имам. Може треба друг тренинг да правам реално. Досадно ми е мене така, јас сакам да вежбам, сакам да... Шо, да се трошам сакам, да. Тој тренинг ме возбудува. Ама ли јас мислам дека било кој тренинг и ваков со големи репои, оти јас прилично голема тежина кривам, така, а шо ако го трошам мускул, все ако биде, ако се нарани и се исеште. Така, не може да нема проблем. Јас сакам да кажам, има некој работи се. Например, ако ти е... слаба страна, нешто че си работиш повече на тоа и нормално ти идим за масивен месивен и тоа човек, например, не внимава на јаден, јас внимава много на нутрицијата кој што се знае, имам стомачно чист, суми се и сешто идим за не е толку чист, али пак много добро изгледа, значи правим мојот, тоа е благодарение на дълго, на 10-годишно изкуство со бодибилдинга.
и точната контракция, или знае вежби до човек, но сега вежби гледате правилно и добре. Значи... Да му лаве, тренинг направяхме, цяло време се платех, значи тайцата спе. Тук не е со сила, исто и бенчо и менчо, което правим, че видим тук, че има, че има добро... Добро спаринг партнер сега, да видим за... Ако снимеме, снимеш сега. Знаете, со Бошко не пратеше цело време. Сега вежба на арена, ти е на смитна машина и оди ги го изолираш тризесо, значи да ги трябва да се потрудиш да се, да се, да ги изолираш градите, значи, да работи, да работи само трицес. Я мислам дека страшен пам, много добро вежба ева. Ова е и за маса, може да се речи дете, и прикладохме оди ги тежи на прилично 60 кг турнахме. Ова е и партиални репи, фул репи, реално фул. Ние имаме шо, 15 на репа. Батеричета. Батеричета. Значи 18 минута и 40 секунди. Се изключи камерчето с батерия и продължува натаму. 19 минута по-лъжа. Чува е трета серия, когато градина са прилично голема тежина. 60 кг плюс шипер. Лактите се внатре. Треба да го изолираш трицепсо, че трябва да минаваш това вежда. Треба да се изолира трицепсо. Зайче. Развечено. И се свърти по стройце. Одиме. Не знам која вежба е, али наредна вежба бицепс, исто како она за задно рамо, како што рекој за рамо, така исто и скотова. Не можам да ја скипнам за бицепс, значи тест на рамо за рамо, исто го годим за ово. Ви кажам дека претежно којчето од вежбите ги имам научено од Кочевски. Ако ќе се појави најлево во инстаграмо негов. Тој е фитнес тренер и тренингот му е за маса. Доктор за маса. Неговиот метод е поинаков, тој оди на појче тежина, например, од 10 репа да биде. Ако си на 10 репа, вели дека е неуспешен, неуспешна серија. Тоа така како свајче. Јас сакам бате пам, пам, пам. Контракција, полари, целари, полари, врса, врса, врса. Дим за оди со коро со цела тежим и оди ќе му прај тропсет. Чува мислим дека ќе последна серија. На свој. Кади шо тешко, ро? Малку паузи имавме. Искрено, тренирав, значи сега да кажам тренирам да беше со малку паузи. Имаше гужвичка во тарганата, одличен агент беше. Даш и име исто. Пам, кратко, пам. Одлично лецаја. Лецајата е еден вид, ти треба во текло на дено да пиеш минимум 3 кг течност, односно вода. Лецајата се смета за како вода. И смета едно, колко има ве, кило лецаја? Да, кило лецаја, кило лецаја. Смета и после тренинго јадев јадрихидрати.
Овие однесле што се житарицине, во шейк ги јадев, малце претенче тоа. И после тоа, после 45 минути 50, прилично, бенсла, прилично добар оброк, протеински, риба, пастрамка се каснив една, тоа мало мускул е наранет, пампо, е вон контрола, и страшен тренинг. И кога ќе си легнам, бајче. Ќе сметај кревето да го видам и толку се истражим. Да, ќе видим за ова е... Ова е последна вежба, ова е немам правил никош. Жумот друг да прави. И стварно много добро. Е тегни скроз добро е. Турпеш. Да, прилично много добра вежба. Ова на крајо, ја оставяхме. Значи се прави на справото што е запомагало на вратилото. Во шампион кој ќе влезеш првата справа, што ја гледаш. Нормално флексираш така, како што рековме. Браво за видео. Одлично. И одеки три серии направихме. Значи скоро секаде по три серии. Правихме прилично, не знам, ше се вежби, супер сетиравме. Не мислам дека супер сето ни одзеде силата многу. Мене мојо 45 кила, 15 репа и 15 репа на бицепс да ги дадам. Една серија тие сме те многу, многу се трошиш тука нормално. Али прилично, добар ден. Се надевам дека ве бенди са видеото. Со Димзаве извршивме страшен тренинг, ги демолиравме рацете. И рековме нутриција секако што треба и нормално дека не може да нема бенефит од овој тренинг, така? Значи правим мојот после ваков тренинг нема шанси да нема бенефит телото. Значи го шокираш мускуло. Значи секое влакно му после ваков тренинг ви кажав, значи што и да се случило, кревето го гледаш и во моментот заспиваш. Значи нема проблем никаков, нити антидепресанти ти треба, ама ништо брат, ти гарантирам. Значи исто како, ова ти е исто како да те викни другар ти, плоча да турат. Исто скрос. Нема шо тука, мислам... Се надевам дека бенди с видеото, доколку лайк ми, сабскрајб ми. Лайк ми, сабскрајб ми. Лайк ми, сабскрајб ми. Сега имаме наредно видео.